Ах, Мори Мария, не знаеш. Не знаеш колко е тежко. Знам, Мори Светле, знам. Какво не знам? Е, не го не мое ушетро толкова. Ке почни да бесне. Не знаеш, немаш пойма, значи. Назад ти е зимата. Кай да е, после шпицата ти дознаеш. Значи, кутри родители на тинейджери. Само тие знаят колко е тежко. А не знам дали имате приметено. То е еден патерн, еден начин на однесуване, да речем. Пощо наистина тие го му се родат децата, нив му е най-тежко. Значи, никой не разбира друг, нив му е най-тежко. Значи, на почеток чекат да пораснат, после го ги подпораснат, тогаш е най-тежко. Абе, то тежко беше, ама сега да видиш. После ги почнат на училище, тогаш е най-тежко. О, ти не знаеш. Алища, книги, чуда. И как растат децата, се по-тежко му е, ме сватя. Кой те прашва, бе, брат? Значи, кой те прашва? Си донесъл некой на свето? Нема тежко лесно. Како шо е, така е, така треба биди. И за нормално пак е се найди некой. Кой си бе ти да кажваш, кой си ти? Шо се занесваш? Ке те видиме деца, ако имаш, тогаш ке те видим. Ке ме видите? Аз не викам не. Може да ич нема да ми е лесно. Ама познавайки се себе си, сигурно нема да одам по луѓето и кай шо ге стигнам да кажвам колко ми е тежко. Леле, тежко, колко е леле. Особено ми е смешно кога зборат родителите пред децата. Са детето тука е. Та бора со некоја таму. Значи многу е тешко, многу е напорен, е многу леле. Ни јади, ни спие. Не сме наспани, значи наспани не сме. Значи вакво существо јас не знам. Тоа существото тука до неа на телефон седи. Се понашат ко тоа да е некоја кутија, предмет некој. Некој да е существо што се впива и се слуша и се учи од најмала возраст. Особено што зборат родителите. И ајде еднаш, то гаранти лјада пати го има истомуавец слушнат. И на малото во глата му е врзано дека тоа абдал некој дебил дека е существо некој. Е, Виктор, например, е флегматичен. Мрза невидена. Абе, флегма. Имав една учителка по клавир во нижа музичко. Са не да кажи како свирам, шо свирам, да ме пофали, да ме куди нешто шо и да е. Одушевена беше од начинот на кој сум ги качвал скалите. И му кажва на татко ми, ме сваѓаш? Абе, да виш како ги качваше скалите. Клап. Клуб. Пецатени скали качваш. Много е флегматичен. Мрза невиден. Му фатя глата се може да науча, ма мрзлив е много флегматичен. Не му има тек на тоа размисли дека можда не сум флегматичен. Можда едноставно ич не ми се одеше на тој час, па ете се влечкав да изгубам тро време. Пошто секој пат кој се појавев, некој хистерично ми се понашаше. Ми земаше прст по прст, ми имаваше вака од клавирот за да изсвирам нешто. И секој пат кој ке имав навежбано, ме тераше свирам 20 пати дурне люфнам тон. А кој сакаш биди ке люф ништон во 20 пати, шо сака нека. Особено дете на тие години кај шо мозокот ти е на милион места. Особено на час кај шо не киждаш. Битно Виктор е флегматичен, мрзлив и ништо не работи. И како ги качва скалите, то е чудо некој, еј. Ама дефинитивно најтежок период на родителите му е кога децата се тинејџери. За ке речиш од кај знам јас. Прво и основно, јас сум уште тинејџер. Мислам, се приметва така. Второ и уште побитно за вие шо сумњате таму шо се викате од каде овај се збора на ова тема, шо знае. Едно 8 години предавав во приватни музички школи ни Скопје. Сега додуша имав ученици од најразлична возраст, од најмали до 77 годишни. Ама најмногу имав тинејџери. И уствари зато сум професор VA на Инстаграм и на ТикТок и сегде. Не дека бев професор, не предавам по универзитети. За сега. Ама некој од повозрастните намајтап ми викае професоре, професоре, децата го фатија, тој почна сите професоре, професори, така некако си легна. Каса де Папел уште не беше во план да се прави толку бидна. Така што овој професор со тој професор немат благе везе. Што значи најголемиот дел од денот го поминував со тинејџери. И пошто сум јас отворен човек и пошто сум муабетчија, луѓето од секојаш се осеќале слободни да зборат со мене. Не само децата, и родителите. Јас уствари секојаш бев на средина и ја слушав приказната од двете страни и буквално ги гледав двете гледишта на една иста приказна. И дефинитивно од сите родители најтешко му беше на тие што имаат тинејџери, особено на тие тинејџери што се на почеток. Тие се едни од најзбунувачките времења во животот на секое дете, особено ако е детето оставено само на себе, т.е. нема со кој дома муавет да направи, знаеш, нема на кој да се довери. Никој не му кажал што треба како треба, никој не го подучил, никој не го искарал, нема воспит најадено. Детето, а? Мамичка на! И го ќе го удри живото, го ја зашамара таму тинеджерските години, кој почни емоцијата, пријатели, симпатии, чуда, физички, физиолошки промени, психички промени. О!
Имаше една реклама на времето. Не знам више кай да се обратам. Та му се дешава на децата. И шо прави детето, кога не знае шо трябва направи? Прави изпади. Сите му се криви. Цел свет. И воправо е. Убата работа е кога учиш музика или кога ќеш на некаков спорт, е шо имаш издувен вентил. Значи шо и да ти се дешава во животот, ќеш ке истрчаш, ке испеш, ке свириш, ке шуткаш, ке маваш, се ке направи. Ке ти олесни. Нема ти и реши проблемите, ама ке ти олесни. И знам дека 99,9% од луѓето нема за ништо ме послушат, ама за ова послушајте. Пуштајте и децата или на спорт, или на музика, или најубо на двете, без разлика ли се талентирани или не се. Пушти го нека оди. Дури и да нејки. Најди нешто што сака и пушти го таму. Од најмала возраст што можеш. Вервајте ме, многу поинаква социализација има. Многу е поинаква. И да не можеш да збора со ова, таму ќе има со кој да збора. Од здравите навики се прат од шо помал. А од джуджлак, од најмала возраст, скроз. Пример, имаше деца што и кај мене начас праја испади. И стандард наставник што ги направи. Ке ги избрка од час. Се одма тука ќе се побунат наставници. Ша знаеш ти неколку години си предавал што се занесваш, аз тука 30 години предавам. Аби има луѓе 100 години што предават џабе. Са фала Богу како и во се на свето има одлични наставници, има многу добри, има обични и има наставници што цел живот се телиња. Ама ете влегол на работа и тоа е, са таму работи, никој нема осмени, дали е до партија, дали е до шо е, не е битно, ама тој таму е и таму ќе остани до крај на живота. Редко кој си ја работи работата со душа. Јас на пример рич не ќев да бидам. Скрос случајно влегов во приказната, чисто да поможам на пријател. Нити знаев дека ме бива. И на крај испадна од еден клас, кај што требаше на помош да бидам, да ми ги тупнат половина часот од школот, па после доми во друго и во трето школо. Ко сватив дека немам поке време за предавања, дека ми одзема премногу време и дека ќе се фокусирам на кариерата, имаше родители што буквално ми велеат: "Дај брат, јас ќе ти отворам школо, молим те остани." Ама то што со љубов и со грижа сум си ја работел работата, на крајот се покажа и во пракса. Ден денес комуницираме со луѓето. И не само љубов и грижа, туку ретко кој од тие постарите професори сваќа дека системот нашиот школскиот е за нигде. Не само кај нас, туку во цел свет. Направен е толку лично, толку сме сите различни што е просто глупо. Значи еден начин на учење, еден начин на тестирање, сите ние различно перцепираме, различно сваќаме, различно функционираме. Тоа е исто кога да и собериш рибата, не знам, слонот, жирафата, мачката, кучето и му речиш: "Денес правиме тест, кој се качи на дрво, положи." Тоа ќе се качи рибата на дрво, бе брат. Тие мачките сите не знаат исто да се качат, камоли некое друго животно. Пример, јас сваќам дека ова зелено. Жена ми ќе ти каже: "Какво зелено и зошто што е такво зелен?" Стриго ми ги ти речи: "Сиво е." Значи прво и основно не ги гледаме работите исто. Тек после како ги сваќам. Дај му еден обичен текст на 100 души, сите ќе го прочитат, сите различно ќе го сфатат. Некој нема ни да го дочита, некој нити ќе го свати. Што значи за сите деца да постигнат некаков успех, учителот треба да свати каков е нивниот начин на перцепција и да проба нив да ги пронајди, да го пронајди нивното темпо на учење, нивниот начин на учење за успешно да му ја донеси лекција. Е, са сваќам дека во огромни класови од по 30 души тоа е невозможно, ама ние бевме по 5 души, така што јас имав можност да ги видам сите како сваќат, да видам како му функционира мозокот, со кое темпо пробват да го научат нештото, на кој начин најлесно учат и имав простор да му го направам тоа најзабавно можно, за кој ќе иди други опат да влези со трчање од просторијата, не поскали полсат да се качва кој аз што се качва, пошто сум нели флегматичен. А имало деца што стварно не ќе да идат, ги натерале од дома со сила ти го носи. И го гледаш неколку часа подочна, трча, влегва внатре со друштвото, галама тука, спремат инструменти, свириме, пееме. Е тоа полни душата. Ама за тоа да се дешава, треба да те интересира. Треба да знаеш кој му се омилени тимови, кој спортови му се омилени, кој филмови. Трач рубрика. Особено со тинејџери. Тие се најранлива категорија. Дури од децата мали се поранливи. Пошто уште не ги разбират промените што му се дешава. А затоа најмногу се криви пак родителите. Особено денешно време. Значи најаки ми се родители што се знаат, активни во сите сфери, модерни, се пратат, се знаат, активисти бе брат, се борат за доброто на животната средина. Ќе видат што е модерно. Пример, денес се бориме за правата на животните и тие се борат за правата на животните. Утре се бориме за правата на растенијата и тие за тоа се борат бе брат. Кај дај ќе почнат да се борат за правата на предметите. Ако е камен однад во статуата, не значи дека нема душа внатре. Не прајте така, баго. Тадо толку се бори за се што ќе види модерно на моментот, што на
крајот детето ни криво ни должно го вовлеква во глупост. И децата си ги прати исти конив, ме сваќаш? Само же сладко кога ќе детето малечко ептен. Ако е влези во тинеџерските води, остај го детето рајат. Значи му праиш зијан поке, ме сваќаш? Знаеш колку пати го имам видено то? Пример, мајката е кратко истрижена со машка фризура. Се извинувам, неутрална фризура, да не определваме сега. Е, не е определена фризурата. Значи кратка фризура со фармерско, со фармерки, со траперки, да речиме долу, со патики, со све. Чупето тинеџерка 14-15 години, исто ко не истрижена, исто ко не облечена. Мајката на очари, чупето на очари. Мајката мара, ма чупето мара. И влегва кутро чупена час, видно растревожена и нерасположена. И сад ти ако прашаш шо е работата, и ти речи ништо. Ако прашаш уште еднаш, ќе ти се врекни, тинеџерка. Што значи оставаш да почни часот да се расположат сите малце полека, полека ќе се отвори. Знаете колку деца имаат кажа дека го мразат то. Ми имат велено, оти вака ми прај мајка ми. Преуба ми е косата долга. Сега нити јас убо се осетјам, ни децата ми се смеат сите на училиште. Ме викат вака и вака. И са јас тука треба да измислувам то плавото, да ја објаснувам дека мајка ја сака, дека сака биди посебна, дека бла бла бла, дека тоа е од љубов направено. Како да му речиш на детето дека е од глупост направено. Пусто модерно да види. Са не зборам стриктно за та фризура и за тие алишта, не се фаќајте одмако слеп за стап. Пример го кажав то. Значи на тинејџерите доволно му е таратур мозоку и безродителските фикс идеи. Особено па со овие сега модерните нови сваќања и чувства и така натаму. Ич да не навлегвам во та тема, оти тоа е. Значи олабајте ги малце. Джабе е викањето на тие години, брат. То се всадва кој се тоцка на телефон кој ќе дрема, тоцка кој се, а сега джабе. И остајте ги нека растат, нека се облекват како што му налага возраста, детството, модата, не знам. Ако сака да носи турнати фармерки, нека носи турнати. Ако сака стегнати да носи довде кренати, нека ги носи. Нивна работа. Знам дека не го сваќаш тоа. Не мораш да го сватиш. Децата треба бидат деца. Не е битно на него или на неа шо носи. Битно е овде шо носи. И тие испадите што се дешават на тинеџерите, не се оти такво е детето. Такво е детето, ти нешто друго е во позадина што се дешава. Нешто ги предизвиква тие испадите. Додуша во тие години сите сме биле малце поскокотливи емотивно, а баш заради тоа треба ти е јасно како да работи. Ти не е лесно да си тинеџер во вакво општество и во ваква држава. Кај што е срамота да си ги искажиш чувства, кај што е побитна цига гарата, кафето и турската серија, од тоа ти детето испади прај низ дом. Особено во времења кај шо е токсично да си нормален маж, ама ич не е токсично да ги гњавиш луѓето оти месо јаделе да ги реметиш. Оти пред 2000 години не јаделе месо луѓето, треба паселе од земја. Или ич не е токсично да си измислуваш чувства, начини на осеќање, придавки, додавки, такви работи. Ич не е токсично. Нормално е скрос. И нормално, како и секоја тема што почнав да зборам на емисија. Мисле дека ќе ој во еден правец, а мој да е во скроз друг. Како и да е, мисламе га си направихме убав муабет. Некогаш убаве малце да влезиме во подлабокото. А ако ви се допаѓа тоа што го гледате и слушате, останете на нашата фреквенција. Уствари не е радио. Останете на нашиот канал, следува одлична содржина. А ние се гледаме следната епизода. Имајте убав ден. Поздрав!